Продолжуваме понатаму, знаете дека секогаш вутринска на Телма на пиедестал се темите поврзани со едукацијата, образованието и со различни видови на други моменти кои што се поврзани со образовниот процес. Во изминатиот временски период некако несебично почнавме доста активно да зборуваме за Академијата за банкарство и информатичка технологија и за она што тие сакаат да го промовираат, а тоа е дуалното образование заедно со Хајделберг институтот. Па време е извршниот директор ќе ти дава можност да го представиш. Се разбира. Професор доктор Синиша Науовски, кој што секогаш на големо задоволство го имаме во нашата утринска на Телма. Овој пат ќе зборуваме на една интересна тема, ќе зборуваме повторно за нешто што се нарекува, односно, ајде вака би рекле, Академијата за банкарство и информатичка технологија секогаш нуди различни теми, секогаш нуди неисцрпни теми на разговор, така да верувам дека и овој пат ќе уживаме во темата која што е обрана за денес. Така е, да. Синиша, добро утро. Благодарам на поканата и што имам можност е уште еднаш да потенцирам или подвлечам што е актуелно или што ќе биде. На да. Портфолиото на едукацијско стручно образование еве, од септември во Академијата и Хајделберг институтот. Какви услуги еве нуди АБИТ, кој е вашиот можеби примарен сегмент кон кој што се насочувате? Основањето на АБИТ, неколку пати сум го потенцирал, беше базирано на два столба. Говорам беше бидејќи говорам за 2013, веќе навлегуваме на 6-та година. Кога се оформуваше постоењето? Да, првиот столб или првата главна определба беше едукација стручна на занаетот, наречен банкарство, јас така го нарекувам. И вториот беше информатичката технологија. Еве сега за прв пат, 2019, од септември или последната недела од септември или почетокот на октомври, во зависност од моментот како ќе се одвиваат настаните во тој период, ќе извадиме едно портфолио на IT обуки, New Tech Академија, и со тоа некаде, што ценам дека е солидно портфолио, околу 20 или точно 20 различни сертификации или занаети ќе бидат поставени на портфолиото на АБИТ едукацијата во кооптација со институтот Хајделберг. Што мислам дека е сериозно портфолио. Кога говорам за наети, нели порано во претходниот систем ние и 90-тите занаетите биле прилично застапени во домаќинствата и поголем дел на занаетчи добро заработувале од тој така наречен. Добро, имало и занаетчиско стопанство, нели, да, на тој начин функционирало системот. Јас под занаети метафорички бар ние во АБИТ говориме и тоа е занает. Како да продадете пари, како да помогнете со пари некој да направи пари. Се е занает кој ти. Сметководството е занает, финансиите, се она од кое што не зависите од некој друг. Да. Така јас би го нарекол. А каква е поврзаноста? Информатичката, њу технологијата исто така е занает. И затоа ние сега треба се вратиме како систем, како држава токму на оние професии кои што се независни од другите чинители во општеството или не зависат од околностите, од политиката е особено. А добро, кои се тие? Како може ли да ги избоиме? После 5 години АБИТ констатиравме и со третиот состанок на деканскиот бор со германскиот партнер Хајделберг, кој што е кооптиран, како што кажа, информатичката технологија. Тоа е професија или тоа се професии кои што има најголема можност за вработливост на млади лица, од една страна, и професии кои што овозможуваат внес на странски компании, странски капитал, тука кај нас, тука кај од друга нас, страна. Тоа е она што ние целиме по анализите и на странските партнери, и на израелците, ако милувате, кои ги користиме често како консултанти, кај нив е најразвиена таа хай-тек технологија, е момент да се развие, не дека ние тоа прави го правиме, морам да бидам објективен, во Македонија долги години го работат и други компании, но ние бар цениме дека сме еве диферентни или диференцирани од одделни од другите со тоа што нудиме нешто што се вика структурирано аутпут, доделување на аутпут диплома, германска диплома, практичари од 20 годишно искуство, практика додека работите и што е многу интересно вработување. Или така го базираме тоа ново портфолио на едуцирање на млади лица на три столба или три позитивности или она, јас викам unique selling proposition, кои не се на специфични пропозиции за продажба на таа приказна, е германската диплома, сигурноста на сите оние кои се вклучени во процесот и третата карактеристика е вработувањето. Што е многу важно да видиме реално заради тоа што знаеме колку младината, особено во Македонија, еве, страда од буквално невработување. И она што е исто, се извинам, многу важно, се извинам што ви упаѓам,
Освен вработувањето денес е висината на платата многу секако многу важна. Секако. Нели? Особено во ова модерно, современо капиталистичко време, секој кој млад ке разговара со било кој работодавач, првата, нели, иако на традиционално клише интервју, платата не е важна. Воопшто тоа не е. Платата е и тоа како важна. И затоа таргетот и на АБИТ, и на концентрираната на моќта на банките кои што ги има за себе, еве сега и со асоциацијата и овие 5 години со сите банки поддржувачи несебично кои го даваат тој слободен ресурс за да помогнат на АБИТ, беше таргетирање на професии каде висината на платата е најголема. Ако анализирате, банкарите имаат една од највисок платената индустрија, банкарството и хајтек технологија. Што сегам да кажам? Да, така. Платата игра исто така голема улога во оваа приказна. Добро, може би ќе се стигне до таа најавувана просечна плата 500 евра. Тоа веќе е политика. Да, поможем. Каква е поврзаноста еве со Хајделберг институтот и што е она по што истиот институт се карактеризира? Кои се неговите основни примерни дејности и како успеавте да се спојите? Тоа е интересно, како успеавме, како АБИТ се етаблираше 2013-та, почнавме да го зачленуваме во светски меѓународни асоциации. Пред две години успеавме можеби со актуелноста на политиката на германската влада и во тој момент да влијае на територија на Република Македонија, беше интересно да ја привлечеме германската образовна фела и пред една година, една и пол веќе, две можеби се, февруари 2018, а веќе одиме кон две, се основа Институтот за бизнес и менеджмент Хајделберг Скопје или Хајделберг Институт Скопје, како кратко го нарекуваме, формиран од две силни германски групации. Како гранка. Така. Едната е Форум Институтот од Хајделберг и Хорватен Партнерс корпорацијата која што има силно влијание во германското стручно образование и образованието, ајде дуалното, каде што ги едуцира вработените во Република Германија. Која беше кооптацијата? АБИТ му недостигаше меѓународен партнер и го кооптиравме во половина од капиталот е сега собствени Хајделберг институтот, половина АБИТ, со тоа што АБИТ станува провайдер само за банкари и е затворен, како што и на самиот почеток беше, додека Хајделберг е отворен или работи не само за банки, тука еве IT, вршиме и сертификација на директори преку школата за современи директори, што особено проект кој што го говоревме и кај вас пред два месеци, значи директорите од македонските предшколска, школска, примарно секундарно образование ги носиме на доедукација или на семинар каде што може да ги купат тие техники од. Професор, една ми се наметнува едно прашање кое што никако не можам да го избегнам, а бидејќи правиме отворен или искрен муабет. Партнерството само по себе колку што е добро, некогаш знае да представува и проблем, затоа што едниот влече на некаква една страна, другиот на друга страна. Колку функционални сте заедно со германците? И колку едноставно во едно вакво општество како што е Македонија може едно такво ко-партнерство да функционира? Прво, една работа, сосема сте во право со таа констатација, да, партнерството е комплексна работа или комплицирана во моментот кога треба да влечете одредени клучни потези, но знаете како, во сите развиени економии собствеништвото доминантно не надминува повеќе од 30%. Тоа е развој на современа финансиска писменост. Кај нас, добре, вие за да имате некаков собственост во удел, треба да сте 102%, ајде на шала, или над 70, над 60%. Со тоа што во структурата на капиталот, ако собствеништвото има широка палета на и малцински, и мнозински акционери, тоа е поголема вредност. Ние не секогаш се согласуваме со германците, или најголемиот судир на несогласување е проблемите во администрацијата, тоа да, јас неколку пати сум го кажал. Верувам. Ние имаме две години проблеми од типот на, не знам, столицата не е добра, ова не е добра, никогаш не ги гледаме големите работи. И сега вие на германците тоа мора да им го објасните. Тука е првиот проблем. Вториот проблем е нискиот стандард и ниската цена визави германската цена. Но она што за нас е добро, германците не влегуваат од мотиви на финансиска инспирираност во овој проект. Влегуваат искрено и може би влегуваат повеќе од онаа европска филозофија. Еве, деновиве имате премиер на Европска унија, популарно или точно е председател на Европска комисија, токму од Германија. Значи, после Брекзит, Германија е лидер во Европа и ние
треба сме горди, верувајте ми, може би сега кај нас имаме еден проблем зошто сега да го води проектот Елена или Гоце, ете мене ми паднало да го водам, утре ќе му падне на друг, на трет, и треба тоа да го цениме или да го вреднуваме. Верувајте ми, Хајделберг многу значи за самата Германија. Многу значи, вие може да се уверите во некои наредни проекти, ќе ве поканиме, ќе видите како нам таму не е пречекуваат. На ниво на Харвард имаме универзитет државен, каде што ги носиме 70-тина директори на средни и основни. Значи, сепак вредиме сега со други зборови. Или барем така не доживуваат? Не доживуваат како земја на надеж. Како младина на надеж. Проблемот не е во системот, проблемот е во индивидуите. Ако ние сите се менуваме самите себе си, може би ќе го промениме и системот. Не можеме да правиме идоли од сите оние менеджери на политичкиот систем. Не може идол, нема чаровно. И тоа е проблемот. Германија не прави идол од нивните менеджери на системот, туку го коригира системот. Е сега за да го коригираме системот, ние не може само Елена да ја очекуваме или мораме сите да се менуваме. И тој процес, верувај ми Елена или и Гоце, без разлика како и да се обратам, верувајте ми дека е долг процес. Сика. Жалосно е тоа што можеби младиве најголем дел, па е реалноста, размислуваат за надвор, но еве со овие мотивациски елементи. Ние сме една капка во целава приказна во Македонија, една институција со стотина годишно студенти или слушатели собрано збирно на тие, ајде речам, специализации, постдипломски, додипломски, како и да ги кажеме, но се трудиме или се сме влијаеле и 13-та, и 14-та, и 15-та, и ден денес, позитивно, колку тоа можеме да го правиме. Не дека тоа нам не е лесно, не дека е, може би, во просекот да издвоите одредена квалификација и да ја пласирате, тоа е лесно, но мораме да почнеме од некаде. Јас сум задоволен со она што го постигнавме и мислам дека трпеливо ќе треба да се менуваме сите. Синиша, да не би сакал да пропуштиме, а да не споменеме збор 2 и околу новата академска година, која може би вака прилично изгледа далеку, некаде е средината или вториот дел на септември, меѓутоа уште сега е време кога би требало да се најавуваат тие нешта. Станува збор за New Teach Academy, дел од Институтот за бизнес и менеджмент. Тоа е, благодарам за прашањето, тоа е оддел кој што е основан од двете институции, германска сертификација во областта на IT или во New Tech програми кои што ќе започнат од 1 октомври или крајот на септември, почетокот на октомври. Четири програми се значени, тоа е веб девелопер, графички дизајнер, дигитал маркетинг професионалец и особено интересно е full stack мобил апликейшн девелопер. Сите четири програми ги сочинуваат професори или предавачи со најмалку 10 до 15 години професионално искуство и сите тие се исто така вработени во организации кои што се престижни. Исто така имаме меѓународни тренери од Германија и од Европската Унија. Целта е да им дадеме на младите знаење или да ги обучиме во текот на 8 месечната академија. Академијата трае 15 месеци или ја нарекуваме академија која што на крај ги само вработува во собствените форми на организирање најдобрите слушатели и ги изнајмува или ги продава на самиот пазар на труд. Тоа ќе оди на принципот 8 месеци студирате или учите и работите во одделот каде што сте го избрале, кај одредените професионалци и последните 6 месеци влегувате во систем со платени придонеси и нето плата, затоа што најголемиот проблем, кој што претпоставам и вие и сите, ние како помлада генерација сме го поминале пост 90-ти, е проблемот на оној работодавач кој вели имаш ли работно искуство? Е, во овој момент ние тоа работно искуство веќе го пополнуваме. Морам да признам и со Абиц беше идејата иста на почетокот 2013 и 2014 и ја движиме да ги вработуваме сите оние банкари или банкарски слушатели после завршувањето, а се невработени, но тоа не секогаш оди брзо. Јас сум убеден и од оние информации кои ги имам од пазарот дека информатичката фела тоа го може и со тој момент со тој момент од 6 месеци последни во сетот на 15 месеци, впрочем го задоволуваме, го пополнува јазот
на немање на искуство на млади лица. Накратко само кои специјализации се изучуваат бидејќи некако приучуваме. Реков 20 на специјализација од кои што особено значајна е full stack mobile developer. Тоа е она што е вака особено атрактивно, но не се помалку ни другите. Имавте вие раководители на обуки претходните недели месеци тука. А кој може дигитален маркетинг, да се графички дизајнер и веб девелопер, особено атрактивна веб девелопер, и сите 4 се атрактивни, па имаме 5G, бизнес дата, дата аналитикс и така натаму и така натаму. Има школа за банкарство која што во себе содржи 5 сертификации, школа за финанси која што во себе го содржи контролингот и сметководството, и особено интересна обука со комисијата за хартија од вредност на Република Северна Македонија, таа е буката за портфолио менеджер, таа оди со двојна double degree или некако нов тип на размислување во делот на инвестициите. Може да се упишеме, прашавте кој? Не е потребна претходна диплома, тоа е многу важно, значи може да се упише човек кој што или индивидуа која што има одредено предзнаење во програмата каде аплицира и нема потреба да има бачелор или мастер или слично, но пожелно е да има прв степен на додипломски студии, бидејќи секако може подобро или повеќе да се истакне од сетот на други кандидати кои што не го обавила оној. Би влегле во тоа. Денес, во ова, ајде да речам, во овој образовен систем, не е лесно, ова не е тешко да се здобиете со првата етапа, што и тука може би треба да влијаме. Не мора сите да завршуваат бачелор и не е пожелно. Не морате вие сите да бидете магистри, доктори и така натаму. Може би, ние како систем го имаме проблемот, каде веруваме дека образованието формално е правецот кој што треба да го има секој млад човек. Кој што ќе ги отвори вратите или ќе донесе нешто. Не е точно. Образованието стручно е многу поважно и побитно. Во развиените економии, ја збориме Германија, Франција, особено Асоциацијата на банкари на Франција како наш партнер, често се употребува една формула, вика младиот човек го насочувате вие од средното училиште, и тоа е она дуално средно што сега го зборуваме, го препознавате во средното училиште дали тој ќе биде способен да се научно едуцира или практично едуцира. Ако е практично, тогаш го многу повеќе се заработува во практичните едукацијски форми отколку во науката е за научници. Сега они ако ги прашате, ќе речат нема проценти, мал е буџетскиот процент за истражување. Тоа е веќе друга тема и тоа е потребно за еден систем, затоа ги имаме универзитетите, го имаме УКИ. Да. Следната недела повторно се гледаме. Ви благодарам на поканата и ми значи оваа поддршка, бидејќи без вас медиумите некако не можеме да ги пласираме овие позитивни, мислам дека се позитивни. Се разбира, се што е поврзано со образованието и со начинот на надградба, изучување на нови нешта, се до тоа влија и позитивно кај секој индивидуа и впрочем и секаде. И тоа е еден добар процес за менување на индивидуите кој што го споменав.